Clean... Знаете ли човек Clean Sweep? Не. А, добре. Clean Sweep. Мислиш, метла. Да изчистиме, метла. Метла. И па, айде, метла, метла чиста няма, само по овие стандарди. Иначе, ама во тие Мичо стандарди кои што ги спомна. Мичо и Александар не чинат, со ти чине, йок. Само во тие, во тие стандарди што ги спомна. Да. Немаме... Се трудев да ги спомнам да. Сите. Окей, окей. Океј, okay, ефикасност, ефективност, сетоа те разбирам. Сетоа те разбирам. Да. Ама како ние ќе провериме дали некој бил корумпиран или не? Пак ќе кажам, оваа бројка која што е огромна. Зашто? Очекувањата во однос на дали конечно ќе добиеме правду во оваа држава. А, ајде. Ајде. Затоа што нели го почнавме тоа како да, како да. Тема, затоа го спомнав да, тоа со Гајдов, затоа го спомнав Али да. Ахмети. Да, е вака. Јас сум апсолутно на став дека не треба да има политички проблем. Новата влада, составена од тие што ќе се договорат, минимум два субјекта, максимум четири субјекта, реално три субјекта. Ја сваќате моите да, формули, ги да. Сваќате, не, не, да не ги кажувам. Значи четири се... Или ВМРО и, и ВЛЕН, или ВМРО, се два. Или ВМРО, ВЛЕН, Левица и Знам. А, така, или, или ВМРО, Знам и... и ВЛЕН. Не, почнат од почеток, според устав, според закони. Принципиелно и почитување на сите можни процедури законски, со уважување на слободата и правата на луѓето, тогаш од старт ке се направи грешка. Лично мислам таа грешка нема се направи, живи били, видели, ке се сраќаваме, ке се подсетуваме. Ако не се поведе ненормална битка, битка која е многу тешка, против корупцијата, која State Department, Департментот и Freedom House велат е во високите владени кругови, а еден мој добар другар, соработник, Лабович, ви беше гостин да. Вам тука, вели дека е системска и толку ви дебели книги има напишено, а денес ми се јави и ми рече од новата книга ми чува примерок, нема да сгрешите, викнете го. Ке го викнеме и тама не книга. Е, ке видите. Да, и ако не се из системски да се победи системската корупција, тешко на новата влада. И мене ќе ми изгубат како поддржувач. А јас сум еден од најголемите поддржувачи на оваа политичка гарнитура која победи. Толку, нема веќе ова да го зборам. Ако не се раскинат ланците на поврзаност меѓу организираниот криминал и коруптивните политичари, коруптивните судии, коруптивните обвинители, ништо нема да се постигне. И ако барем малку не се зауздржаше да биде затворена, притворена колку може, истерана од Македонија. Домашната мафија, меѓународната мафија, која има пипци во Македонија, знаете од мене подобро од каде доваѓаат тие пипци, оваа власт нема да биде успешна. И јас верувам дека ова што го кажав во три области, во најголема мера ќе има почетни резултати, што ќе даде охрабрување дека имаме нова, ева вака ќе почна, правна парадигма и давам предност пред политичката. Политичка парадигма, судска, тука сваќам обвинителска судска, полициска парадигма. Ама, сите овие нови парадигми за кои ја напишав во мојата анализа сепарати и ки ги изгледам како книга, се зависи од една друга парадигма, нема да ви речемо три пати да повеќате, а тоа е од новата морална парадигма. Ако ние не го внесиме моралот, поточно етиката во секојдневното работење од локално ниво до државно ниво, ништо од ова не бива. Ако ние не сватиме дека ние мораме да работиме, како што вие новинарите се извршувате вашата новинарска функција, некои ве напаѓаат, некои ве бранат, некои ве одобруваат, некои не ве одобруваат. Ако тоа не го прават и политичарите, пак велам не идеално во, во најголема мера, ако тоа не го прават судиите, ако тоа не го прават обвинителите и полицајците, тешко на Македонија. Јас апсолутно се согласувам и тоа фала го коментирав. Ти. Фала Богу едно согласувате со мене. Јас цела емисија се согласувам со да, тебе. Да, да, да. Не само, цела, ама... само не се согласувам, не се согласувам. А... Ја, мојето, Александар ми е малку резервиран. Мојот коментар, да, да. Мојот коментар се однесуваше на неповторување на грешките од минатото. А, така. Затоа што овој резултат се добива, овој резултат се губи. Така е. Народот дава, дава народот зема. Народот зема.
Е па тоа е прескон. Ама јас не ги жалам политичарите дали ќе добијат или ќе земат и дали ќе останат или ќе изгубат власта. Да. Јас го жалам народот кој што не сакам да биде излажен. Да. Не и сме. Не заслужува затоа што ама луѓе. Зоран Заев го излажа македонскиот народ. Зашто сум го кажал милион пати. Значи не го остварил тоа што го ветел, ветуваше правда, имаше луѓе кои што тоа го бара, ветуваше брда и долини, така натаму и така натаму. Него. И разочара многу луѓе. Излезеноста во неколку изборни циклуси беше многу мала. Еве, се сум ви спремил. Па и сега не е многу голем. Анализирав со ноки. Немаме нека ви каже ова детиштево. Немаме простор да биде изневерен и изложен уште еднаш македонскиот народ и заради ај тука ја да додадам уште поголемо да ви олеснам. Бидејќи вие сте во една друга позиција. Ова е последна шанса на ВМРО да помене да се ја заврши работата до крај. Знам вие не треба ова да го кажете, бидејќи вие сте малку по друга ситуација, Сотир Костов, мојата маленкост ова така го кажува. И ви тврдам дека стојам на таа позиција. Така е. Верувајте ми, нема веќе толку дојдено е до коска луѓе, ја често употребувам и не сакам да се повторувам, абе луѓе нели гледате контејнери, гледавме бе храна, алишта, абе до коска е дојдена работава. Да. Абе први со први не можеме да сврзиме, бе луѓе. Многу социјалата ни падна, маргиналците, е, обшто, ама во ова позитива го кажува. Ама добро, еве сега за да се справиме со корупцијата и криминалот, дали поддржуваш ветинг? Е, вака се ја. Ја прво ветинг до скоро не знаев што е. Ке си признам. Добро, ја научив од Османи што е ветинг. Чека, не. Сега малку сум ироничен као Александар. Не од Османи. Не. Ајде. Он прав, ја од него го чув. Ја од него. Рече дека треба да има една повисока морална и етичка вертикала кај целото општество. Добро, ама кај судиите. Дозволи ми да ти кажам за ветингот. И луѓето кои што се на функција мора да има многу поголема затоа што они имаат поголема одговорност, така? Да. И таа некако мора да се провери. Е да. Тоа е ветинг. Проверка. Наедноставно. Не мора да биде Османи. Ја не знам што е ветинг, ама ја не го сакам. Знаеш зашто? Османи зажеа што изгуби и зашто? Затоа што има ветингзација на кампањата, бордингзација. Се некои бордови он формираше. Од друга страна пак има грубизација и учекајзација. Нема да одиме на тие теми. Ветингот во судството е многу тешко. Многу е тешко да го направиш. Сум се бавел јас со тоа. Неслучајно јас сум излегол. Се бил обвинител. Не, сум излегол ја од судството. Е, сега не знам колку имаме време да ви дам некои примери да видите како корупцијата е таму на највисоко ниво. Абе, што мислите вие? Ова случајно сега е што го фатија овој Наке Георгиев, овој, кажи го, што сите функции ги помену државата, иджет. Мемети. Е, сега да ве прашам, вие мислите случајно е таа Лорета Георгиева? Знаете која е Лорета Георгиева? Која не дојде, не смогна снага да дојде да гласа за одземање на имунитетот на Наке Георгиев. А знаете зашто? Бидоќи негова лева рака. А знаете ли кој е? Вие обично ги знаете тоа аферите. Знаете кој е таа Лорета Георгиева? Се, ја слободно ќе ви кажам. Една судика која е во судскиот совет, која е дојдена од штипот, трансвежалата струмица штип Скопје, незаслужено, и не е испратиле кола, замислете. Ја вечер, ако не дојдев, ќе ви се правдав, немам кола, мојата и така ја расипана до душе, па од бртучет ми од Сашо користам кола. Е, уште една ексклузива денес кога. Да. За ова. И сега пазите, таа судика не можела да дојде на седница. Оној Сашко, барем смогна снага онлайн, тој што сакаше многу да биде председател, па после го сменија, бидејќи незаконски го зел местото. Е, сеја. Абе, тој ли судски совет ќе одлучува за судството? Абе, тој ли совет... Ма како ќе ги решиме? Е, вака. Гледај сега. Ја тоа ова не случайно вака. Несвојствено за мене су имиња почна. Добре. Кога пред 15 дена, нема ни толку, професорот Христија Мицковски рече, ќе правиме реформа во судството, најверојатно ќе има преструктурирање и укинување. Кој прв рипна? Совет на обвинители и судски совет. Е, па еве ги. Најкорумпираните, бе, мои драги соработници, најкорумпираните, таму ни лежат најкорумпираните луѓе. Они се продуцирани од матрицата од Назаев. Овој Наке Георгиев е магот, што порано беше една ленче со Франијеска, и други ја да не споменувам. И тој човек, пази, си се бира во судски совет,
Ама треба и син му да помине судија. Е, он вика вака, ја ќе давам оставка, ама син ми има да го изберите. Ајде го избраја, син му се врати, он... А таму кај што се врати во Врховен суд. Е, ама снаата му била судика во, не знам каде, Охрид или Струга. Ама жена му била обвинителка во Струмица. Ало, а знаете ли он што предходно направи кој беше на апелационен суд во Штип? Ај малку порастрчкајте се да видите што и како е. Па ајде малку да видиме тоа осило во Штип. Што направ, што? А, више обвинителство? Не, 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 чекай се. Сеја збориме така малку, само да ви давам... простор, нешто вие да прикраја емисијата. Ама не попали, дека сме добри новинари, не можам да не те прашам. Еве да ви кажам, судската мафија, кој некој тајно ја збори, ја ја зборев кај вас, сетете се пред година и пол, кога ви ги зборев сицилијанци, ај сетете се, корзиканци и колумбијци. Па ги поделивме во судството, во извршната власт и во бизнисот. Криминален бизнис, не цел бизнис, бидејќи имаме добар дел, поштен бизнис. Е, ајде да ги испитаме што правеле таму да видите. Како ги решавале работите, како се местеле по родбинска линија, тој октопод ти не можеш ветинг да му направиш. Еве како се прави, ова го имам зборено пред 7 години на ТВ Нова, како се викаше таа. Еве вака. Постојат европски и светски стандарди. Судија на Основен суд, апелационен, врховен, истото важи и за обвинителот. Тие стандарди ја ги проучив, научив, книгите ми ги даде Драган Тумановски, тогашниот судија на Врховен суд, мој добар другар од комунизмот, од младина, а потоа обвинители, тој Струмица, Јакочен и така натаму. Ги проучив јас тие стандарди. Александр Тумановски, шо му е? А, не знам, мислам, тој адвокатот, ако му е син. А он е Туманович, па братот од Кос, му е па брат. Ама ова е сосема друг тип. Ова беше прекрасен човек, друг пат ќе ви причам за него. Прекрасен човек. И вака вика. Се става рамката на судијата Милош Милошевски, се викаш? Да. Милошевски. И вака. Се мери неделна ефикасност, се мери месечна ефикасност, се мери годишна ефикасност. По тоа спаѓа колку предмети се вратени, колку предмети се вратени па успеале, колку предмети се вратени па не успеале и слични. Некој моралната вертикала се мери, каков е ликот на судијата, има афери, нема афери, има напади на непотизам, на кронизам и така натаму, замешан е во криминални дејанија, не е замешан, има преставки, нема преставки, овој судски совет е пон со фиоки со преставки, бре, луѓе. Зато и наке му скрија преставката, ја за ова шо ви зборувам. Луѓе, ја изворно од Штип ги имам информациите. Вечера нема доволно време, ќе ги причаме. И се вака. И еве вака. Имаме сокчи, имаме вода, имаме кафе. И кога ќе се направи, се добиват коефициенти на ефикасност. Се добива коефициенти, сега немам соодветен збор, ама не на подобност, него на примереност да обавуваш функцијата. Ути подобност е од комунизмот. И ако го поминеш со задоволителна оценка, поминуваш. Со добра оценка си добар. Со многу добра, со одлична оценка може да биш председател и така натаму. Тоа се европските стандарди и светските стандарди за судството. Нема друго. Иначе, ветинг, кој кого ќе процистува? Сите. Не. Во најголема мера се корумпирани. Не сакам сега, ќе бидам... Да ги... Ама сите онда треба да ги прочистува. Види, тоа се вика генерално реизбор, а Македонија тоа нема да го издржи. Ќе останеме без суди. Ама еве Албанија вака, еве вака. Еве сега ќе ве вратам за ова презателкава што малку и вадите вагарци. Не, само момент. Само момент. Албанија го издржа. Не, точно. Тоа ни го сервираат нашиве албански лидери. Неуспешен е ветингот, затоа на нас не ни е дозволен ветингот од Брисел. Секоја недела има уапсен директор на јавни... Тој друго. Тоа не е ветинг. Тоа е гонење на криминалот. Ама они направија ветинг и почна да го гонат криминалот. И денеска Тирана изгледа подобро него Скопје. Не сум сигурен. И подобро се живе, и поголема плата има во Тирана. Филипко! Еди Рама може би изгледа шашаво, ама оно, функционира. Оно изразот беше clean sweep, да не сгрешам. Знаете ли шо е clean sweep? Не. А, добро. Метла. Чистиме, метла. Метла. И па ајде да правиме метла. Метла чистење, ама само по овие стандарди. Иначе, ама во тие стандарди кои што ги спомна. Мичо и Александар не чинат, сотиот чине, јок. Само во тие стандарди што ги спомна. Да.
немаме... Се трудев да ги спомнам да. Сите. Окей, ефикасност, ефективност, сетото те разбирам. Да. Ама како ние ќе провериме дали некој бил корумпиран или не? Ама, види се, има и органи. Ја се ви кажам. Е, во воздухоплоството како е. Органите, органите, значи процесот, зборот ветинг или проверката, мора со нешто да биде иницирана. Гледа се. Органите да проверуваат ако има некоја индиција. Ја викам, да, ти викаш дека мнозинството се корумпирани, е да ги провериме сите. Ајде. Зашто се, дали па, Дуи го предложило, не ми е гајле. И ВМРО некако предложило. Јас сум за проверка сите, ама не на сите главата да им се сече. Ја најмалку 2-3 обвинителја знам. Ако се викаш, речи си сите го корумпирани. 2-3 обвинителја знам за кој гарантирам и десетици судири знам за кој гарантирам. Ама кој сум јас? Треба тоа званично да оде. Ај се да ви објаснам нешто и ќе ме сватите. Има една кратенка воздухопловна која се вика SARPS. Значи, во превод тоа значи воздухопловни стандарди и позитивни практики. Тоа во судството, ако го примениме, стандардите што ви ги кажав и позитивните пракси ке ги земеме од Западот, бидејќи тие се развиени демократии и судство, не вамо од истокот, знаеме таму како е, иако ја и источна варијанта признавам, ама во економијата, па и малку у политиката, тогаш нашето судство и обвинителство, целосно правосудство, јас си го велам, ке биде до тема. Ама ова ми изгледа на болен од рак да му викаш дај му витамини. А, не. Тогаш не си разбрал и тогаш имаш уште лекции да примаш. Не, ама еве, слушам. Не. Се ти кажав. Знаете ли зошто најдобра област во светот е воздухопловството? Знаете ли зошто? Зошто? Бидејќи највисоки стандарди има. Еве, Боинг се покажа. Ке падне еден авион, фама се дига. Ами знаете ли колку жртви има од патниот, водниот, железничкиот сообраќај? Највисоки стандарди има во воздухопловството и нема се обидувате да ме разубедите. Јас сум пензионер, значи немам сега некоја посебна причина да го бранам воздухопловството. Ја ви тврдам дека таму се вртат најголеми пари, воздухопловната индустрија, а највисоки стандарди за функционирање на воздухопловната индустрија во целос има. Малку од малку да взимаме од воздухопловството, ние ќе имаме добро судство, тоа е здраво судство, и ќе имаме некорумпирани политичари, и нема да имаме политичари кои сакат да наредуваат на судиите. И ај се малку да збориме. Кој го ослободи Заев од вицето од банката и од црквата? Кој го ослободи, знаете ли? Добриот адвокат. А, добро. И тоа држи. Ја мислам добрата судика и добрата обвинителка. Добриот адвокат. Е, па тој добар адвокат, ако се сеќавам, цела фамилија му е во судството, поделени се на обвинители, суди и адвокати. Знаеш кој е адвокат? За Медарски. Медарски. Ева ќе ти кажам, Медарски. После ги фати он другите. Ама имаш и тимот адвокат. Ланците и онај малко... Не. Абе, прв му беше Медарски случај. Не беше прв. Добро, ајде. Тони Минкиновски беше прв. А, не. Да. Не. За... Ке опрашам Тони, ја сум познаник со Тони, има... пријател. Јас сум познаник со Тони. Ке опрашам. Јас си тврдам дека таму беше Медарски. Ама има снимки. Медарски. Добро, ево, грешка. Да. Грешка сум, а не сум грешка. Добро, ама добро, знаев како го ослободија. На снимка фатен, сниман со пимерки човеч. Знаеш што се случи? Бидејќи си обвинител, јас сум правник и 20-та знаеме што ти имаш. Виски познавање имаш. Не, ама сега, ги имаш и ти. Не биди сега. Не. Јавно ти признавам. Не ме се чешеш. Јавно ти признавам. Има пимерките, кои што беа прибрани, требаше да бидат докази во постапка. За да бидат докази во постапка, не да смееше да се објават. Кога се објавија, стана нелегални, не смееше судот да ги... Не знаев дека Америка сме станали. Ама не смееше да ги објават, не смееше судот да ги земе во предвид. Да. Бидејќи со закон е забрането тие да бидат земени. И така падна таа... А знаеш и колку други падна? И од тука се поставува прашањето... Кај оној трајче, бе? Кај оној трајче? Од таму се поставува прашањето. Кој ги објави снимките? Е, тоа не знам. Тоа не знам. Ако знаеш, кажи ми, ќе ми значи многу. Ама ја едно знам, бе, ја не бегам и од тој разговор. Инаку што се однесува нова на правосудството, ветингот и така натаму и така натаму, да. Овие стандарди кои што ти ги спомена во моментов се во моментов апликативни во Македонија. Добро. Значи тие во последниве, мислам 7-8-9 години одат на се користат тие методи. Ефикасност на судија, колку брзо ги решил предметите, колку од предметите што ги одбил по жалба биле вратени назад, колку од предметите што ги пресудил по жалба биле вратени на повторно одлучување и така натаму, и така натаму, и тоа се оди во моментов, се функционира на тој принцип. Е, сега, знаеш, ја сакам да видам новинар. Извини, проблемот во нашиот случај, например, еве, имаш судији кои што имаат рочишта, кои што се со 40 обвинети.
тој судија не може да, да се рангира по тој систем, од проста причина што он има едно рочиште во неделата. И не може да го реши тој еден предмет кој што му е примарен да. И му го завзема целото време. А, што се однесува на, на програмата и на ветувањето на ВМРО ДПМН во судството, нивното ветување беше дека тие комплет ќе се тргнат од, ќе предлажат законско решение да нема а, да нема кандидирање на суди, на председатели на судови и така натаму и на членови во судски совет од страна на собранието и председателот, туку ќе останат сами на непосредни избори да се бираат во судството и во советот на обвинители. Што е во директна контрадикција, например, во со ова што го... Да, ама нека има мониторинг. Кажа, многу да... бува кажа до сега, јас додавам, ке има мониторинг внатрешен и меѓународен, нема да има мрзање. Ајде, ака ти одговори ми, сакам ако јас сум новинар. Извини, извини. Знаеш дека ми е тоа желба. Имаше, имаше мониторинг и на при сега. Значи, и до сега имаше секако no. мониторинг no. од надлежни институции. Имаше мониторинг на сите изборни процеси во Совет на обвинители, во обвинителствата и no. во судовите. Па затоа и киксна судскиот совет, а совет на обвинители сега ќе киксне, таму ќе излезат крокодили, па ја малку подобро знам. Таму ути, јас сум, знаеш, на, по вокација. Например, кога се бираше јавниот обвинител, е, чео сакам те прашам, кјути сеја, се бираше кјути, со, кјути да. Сеја, ај вака сеја кажи ми. Меѓу по кој стандард ли е избран обвинителот на организиран криминал? Едно прашање, сеја јас сум новинарот, а знаеш, дека имам квалитети и какви да. Такви, и кажи ми, по кои правила обвинителите кои некаде 7 до 8 години мангупски математика направиле неодалена рочишта за да одредени предмети дојдат на граница на застареност, ги открија тие едно 7, 8 до 10 обвинители, влакно не им фали ја колку знам, по кои стандарди уште се обвинители кога многу криминалци се спасија во кои има и политичари ради застареност? Го чекам одговорот на првото и на второто. Сега ќе ти го одговорам првото. Благодарам. Однапред. Првото прашање ќе ти го одговорам, стандардите за избор на јавниот обвинител, главниот јавен обвинител за организиран криминал на Ислама Бази, е на непосредни избори помеѓу обвинителите. Гласа со закружување лифче. Добре. Немаше стандарди. Значи, се кандидираа, се прифаќаа кандидатури или се одбиваа кандидатури, се прифаќаа кандидатури на, на пет обвинители, победи Ислама Бази. Е, чекайте насмејам. Така непосредно го бира и... Ој, што го велат Таче, а јас секој бедерам Димитар Ковачевски, па ги однесе во најголемиот пораз на СДСМ у историјата, а ВМРО ДПМН од опозиција да биде. НД. Едно да ти кажа. Еде, мој драг обвинител го прашав да ми каже нешто, он вака ми рече. Не, јас ти кажа кога ги зе. Сотире, не ме прашувај, болка ми е, не се брукај по медиумите да напаѓаш, го избра обвинителите од истокот, и од Скопје. Да. Ова го кажувам првпат ексклузивно би рекол. Ова го имам и ние објавено. Тоа беше е добро, не сум знаел. Шо не не дека Ислама Бази најмногу гласови доби во цела Источна Македонија и во Скопје. И сега да се докажа. Иако имаше тоа за мене беше тамо. Поразително, ова не е на национална основа. Човек од година и кусур уста нема отворено. Знаете ли ви вие млади деца што е обвинител? Абе, сега ќе за момент ќе употребам нешто као русовска. Сотка, може ли да... Абе, кој ќе дое пред тебе, гаките да ти се стресат, бе. Сотир, тоа е обвинител. Сотир, може ли да бидеме објективни до крај? Ајде. Колку апелациони подрачи има во Западна Македонија, каде што има обвинителства, и колку апелациони подрачи има во Источна Македонија, каде што има обвинителства? А па сега, вака, Штип, Скопје, Битола... Не, не, Источна. Ама сега, кој ми доаѓа? А Гостивар има да знае? Не, не. Или Тетово беше? Колку еве во Западна Македонија колку? Абе не ги знам на број сега. Не ги знам. Имам војден материјал тука е треба да го барам да да барам. Значи во Западна Македонија има помалку апелациони подрачја. Е па отколку во Источна Македонија. А потврдуваш ова што ти кажувам јас, човече. Не, ама сам да јас сакам да ти кажам дека по математичка логика повеќе има апелациони подрачја, повеќе гласови. Не, тезата е друга. Моја, ама ајде. Вечева не ми оди со тебе баш нај. Како што него суделе овие речи ги од струга судијеве овој Мерко, а апелација им е у Битола, а ваму врховен им е во Скопје.
Па то цела една трансферзала, бе, што ви е на вас, бре, луѓе? 20 предмета се во прашање кривични, од кои сега добар дел ке застарел, тава некој и застарија, и сега кој ние... Кој застарија, извини, тоа ми интересираше, за да говорам второто прашање, пошто ме праша за обвинителите кои што математички пресметуваат да застарат... Да, да, не ми одговори, ама... За кои предмети? За овие актуелни, бе. Добар, ама... Кој? Епа, политичари веќе застарија. Не, ама конкретно кажи ми, ќе ти кажам за... Пошто ги следам. Ама сега на крајот на емисијата, од Титаник, се на тешо беше, бебе, се на тешо беше. Ама не застарија заради обвинителите. А, ради кој застарија? Не застарија... Ради законот само што се смени? Не, не, не. 5-3-5? 3-5-3. Аби да, 3-5. Не застарија само ради обвинителите. Да. Значи, обвинителите ги поднесува, убо се кеваме, дека обвинителите поднесува штампа... Ама ти си затоа добар новинар, што секој пат сакаш да се спротивставуваш. Штампа... Еве, ама, еве, ајде, само те подсетам. И имаш штампа... твои ставови што го ценам јас тоа. Штампа обвинения за политички прогон. Браво, ТНТ, така, Титаник 1, така, Титаник 2 така, така, и, така, и сите врегува во постапка. Така. Траекторија, не знам што. Беа ли завршени од предвиденото време? Не. Тука е проблемот. Не. Е, сега дозволи ми го ова да ти укажа. Знаеш ли како се распределија во обичните обвинителства? Јовелски треба да оди во затвор, ве, јавно ќе го кажам ова. Извини. Незаконски ги додели предметите на ненадлежни обвинители. И само да се доискажам. Извини. Обвинителите поднесува обвинение и затоа кажав штанца обвинение, да, без доволно докази и без доволно аргументи за обвинението. Да. И потоа се влечеа, бидејќи нема, има недостаток на докази, ги влечеа рочиштата, да, под политички притисок судиите, за да пробаат да најдат некој доказ во тој меѓу период дека ги влечат рочиштата, да, и завршија, немаат докази. Како што заврши? Нема докази, така нема, они не успеат да продуцираат докази. И на крајот застареа. Дали они математички пресметувале или не, не знам, и мислам дека не пресметувале математички, но сум сигурен дека они штанцаа само заради филм обвиненија, немаа докази за обвиненијата и логично е. Абе, глумци, ангели... Тука се и судиите и обвинителите, значи... Режисери, сценаристи... Затоа што судиите може да кажат, да, на обвинителен предлог или на оценка на обвинение, може да кажат одека другар ти и обвинител... Ајде да ве насмејам, ми текна нешто ако збориш ти за овие. И сега треба да се... Слушай го. Миша одговорност треба, апсолутно согласувам, за председателот на кривичниот суд во Скопје, затоа што при оценка на обвинение он не направил соодветна проценка, ги прифатил обвиненијата и направил, предизвикал штета по буџетот заради неефикасните судења кои што на крајот резултирале со неносење на пресуда. Сакаш како обвинител да ти кажам бивши, да, за тој председател? Да. Панчевски, за мене, диригирано и политички го осудија. Овој председател. Тој што јасно е тоа. Овој председател. А пази, со Панчевски не се познава. На здраво сме. Се познавам, јас сум Панчевски. Три пати сме се виделе у живот, на здраво сме. Овој председател, ако дое ред да му се поведе постапка, што све има правено во тој суд, луѓе, и најозогласената кацарска ќе му биде мала. Ева да знаете. Нашите деца што ни ги осуди за 27 април, вие не знаете што све он има правено во тој суд. Сега за сега толку да не ги преудицирам.